Јас сум Милица Младенова, во продолжение ќе гледате вести на КТВ, почитувани гледачи, и добро вечер. Советот на општина Кавадарци на последната седница донесе одлука за еднократен отпис на долг по основ на комунална такса за користење и одржување на јавно осветлување на 40 граѓани корисници на социјална помош. 40 лица корисници на социјална парична помош се опфатени со одлуката за еднократен отпис на долгот за комунална такса за улично осветлување, што ја донесе Кавадаречкиот совет едногласно на последната седница. Со оваа одлука еднократно е отпишан долгот на овие лица, кој е во висина од 59.038 денари, а во образложението се наведува дека Комисијата за постапување по барањата, откако ги разгледала пристигнатите барања, констатирала дека истите биле поднесени во законски утврдениот рок, и во барањето се содржани потребните документи кои се пропишани во Законот за еднократно отпишување на долговите. Комисијата побарала и податоци од Центарот за социјални работи Кавадарци, дека лицата кои поднеле барања навистина се корисници на социјална помош. Изградба на улици, урбана опрема на Подлешкото езеро, реконструкција на патот градско село Долно Чичево, проекти од Европската Унија и ИПА фондовите, енергетски штедливи светилки се само дел од приоритетите за општина Градско во вториот квартал од 2015 година, за кој денеска говореше градоначалничката на општината Жанета Чаушевска. На почетокот од вториот квартал од 2015 година, општина Градско продолжува да работи на реализација на својата програма и проектите што жителите ги избра за своји приоритети. Стабилизацијата на времето и почетокот на градежната сезона ќе возможат изградба на улица во должина 120 метри во населено место Виничани со вредност од 1.230.000 денари со средства обезбедени од грант од Светска банка. Очекуваме отпочнување на работите за поставување на урбана опрема на Подлешко езеро во вредност од 1.800.000 денари преку Центарот за развој на Вардарскиот плански регион, финансиран од Бирото за регионален развој. Со поставување на урбаната опрема, престојот на посетителите ќе го направиме попријатен. Исто така, деновиве преку Бирото за регионален развој добивме средства за изработка на проект за реконструкција на патот градско село Долно Чичево во должина од 6 километри. Општина Градско во моментот очекува грант од ЕУ и ИПА фондовите со 4 проекти кои ќе се реализираат до крајот на 2015 година. Тоа се изградба на улици во населено место Градско со вкупна должина од 856 метри со вкупна вредност од 6.876.000 денари. Улица во село Виничани во должина од 180 метри и вредност од речиси 1.900.000 денари, како и партерно уредување на централното подрачје во село Виничани во вредност од 1.468.000 денари. Изградба на локален пат село Кочилари во должина од 230 метри со вредност од 3.450.000 денари. Со оваа доградба конечно ќе се поврзе селото Кочилари со регионалниот пат. Исто така, преку истиот грант очекуваме средства за замена на постоечкото улично осветлување со енергетски ефикасни светилки, проект во вредност од 4 милиони денари. Преку Министерство за земјоделие, шумарство и водостопанство на водостопанство Тиквеш од Кавадарци се одобрени средства за изработка на проект за секундарна мрежа за вода за наводнување низ селото Виничани во вредност од 4 милиони денари. Бенефитот што општина Градско го има како дел од Вардарскиот плански регион веќе се почнува да дава позитивни резултати. Во текот на минатата недела регионот беше посетен од највисоки структури на регионот Алзас од Франција и отпочна за соработка за помош во развојот и на винопроизводството и винскиот пат, чија клучна дестинација е токму нашата општина. Проектот што стартува со Вардарски плански регион, а е директно поврзан со општина Градско, е спроведување на лидер пристап со кој ќе се градат капацитети за стратегии за рурален развој базирани на предлозите и условите што ги нудат жителите. Исто така, со заеднички проект и заедничко финансирање на Центарот за развој на Вардарски плански регион и UNDP ќе се постави видиковец за лица со посебни потреби во дворот на училиштето во висина од 163.077 денари. Деновиве се очекува да излезе и повикот од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој, на кој општина Градско
планира да аплицира со два проекти. Изградба на фекална канализација во населено место Водоврати во вредност од околу 16 милиони денари и асфалтирање на улици во населено место Ногаевци во должина од околу 700 метри и вредност од 4 милиони денари. Жителите на Грацко ја заслужуваат нашата борба за поубав и подостојствен живот, зашто Грацко е општина со иднина. Ние сме тука сите заедно таа иднина да ја направиме колку е можно поубава. Продолжуваме и понатаму да остваруваме дела. Средното општинско училиште Кирил и Методи и Неготино денеска беше домаќин на 51-виот државен надпревар на млади истражувачи од Република Македонија. Средношколците се надпреваруваа во 24 дисциплини, а за најдобрите имаше награди и признанија. Средното општинско училиште Кирил и Методи и Неготино денеска беше домаќин на 51-виот државен надпревар на млади истражувачи од Република Македонија. Во Неготино се надпреваруваа најдобрите средношколци од цела Македонија во 24 дисциплини, а за најдобрите беа обезбедени и награди и признанија. Во холот на училиштето надпреварувачите ги поздрави директорката на Неготинската гимназија Оливера Николова Ташева, посакувајќи им на сите многу успех и потенцирајќи дека Средното општинско училиште Кирил и Методи од Неготино е секогаш со учениците кои ја потикнуваат науката. За КТВ од името на Сојузот на млади истражувачи на Македонија зборуваше председателот професор доктор Љубица Каракашева, која потврди дека нашата земја ги има младите истражувачи и тоа во голем број. Доста се заинтересирани да работат, да експериментираат и да се покажуваат во различни области и дисциплини. Овде имаме 24 дисциплини, повеќе области, метеорологија, агротехника, биологија, биохемија, значи сакат да експериментираат, ги интересираат науките, сакат многу работи од теоријата што ја слушат во школските клупи, да го поврзат со експериментирањето и да докажат одредени работи, значи кои што ги прават, многу задоволни и ги охрабруваат понатака и во животот храбро да настапуваат за да успеат во нешто понатака. За дисциплините и денешниот државен надпревар деталите ги дознавме од Зоран Тодоров, председател на Сојузот на организациите за техничка култура на Република Македонија, кој рече дека во нашата земја истражувањето и науката го сакаат и основците и средношколците. Регионалните надпревари завршени се веќе, на кои учествуваа над 300 млади истражувачи од Република Македонија. Тоа беа за основните училишта, а денеска сме за средните училишта. Преку Сојузот за наука на млади на Република Македонија го организираме и денешниот надпревар од природните и од техничките науки. Од техничките науки имаме роботика, автоматика, машинска техника и други. Од природните науки имаме органска хемија, неорганска хемија, аналитичка хемија, агротехника, имаме потоа математика, примената физика, примената хемија, екологија и да не ги набројувам. Скоро сите области се застапени она што учениците го учат во текот на целата година. Ние доделуваме прво, второ и трето место за секоја дисциплина посебно. Секој ученик добива медалја и добива диплома за освоено прво, второ и трето место. 51-виот државен надпревар за млади истражувачи од Македонија денеска во Неготино се одржа според пропишаните правила и прописи, секоја дисциплина распоредена по групи во различни училници, секоја со ментори и наблюдувачи. Надпреварот за отворен го прогласи председателот на Советот на општина Неготино Јордан Паунов, посакувајќи им среќа на сите учесници. Актерот Диме Коцевски, кој деновиве доби решение за редовно вработен актер во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци, и ни открива што ново се подготвува на сцената на Кавадаречкиот театар. Од август месец почнуваме да спремаме женитба од Гоголј со режија на Драган Вајановски, со гостин глумец, на моје огромно задоволство, еден од моите идоли, што би се реколо од детството, Чко Кири Андоновски. Кирил Андоновски. Тоа е најновото сега што се крчка. Меѓутоа пак оставаме простор за да се направи овој проектот со сцената, ако тоа се среде и да почнеме еден проект, нели, од есен некаден и да го почнеме онаа со сечење на лента, баш така би сакал да испадне свечено, за тоа што долго време го чекаме тоа таму. Мислам, ти си била позади како изгледат сега. Тоа е еден исто
голема заложба на директорот на Домот на културата, да се среди таа работа. После тоа можеме да разговараме за тоа што го спомнаме, нели, уште еден-двајца глумци, технички персонал, па да правиме. Затоа што сега џабе ќе правиме, нели, театарска екипа, театарски ансамбл, кога немаме доволно услови, нели. И убаво еднаш ти ми спомна, нели, сакаме една представа со костими, со сценографија. Истрајноста е многу важен момент у цела оваа моја ситуација, упорноста, жртвување на многу работи у текот на овие 20 години, за да дојдам до овоа што дојдов пред 2 дена. Меѓутоа, нели, како викат, кога ќе се случи една така убава работа, сето тоа лошто што е позади тебе, почињеш полека да го забораваш. Ја веќе со самото добивање на тоа решение, почнав да ги заборавам тие лоши работи кои што ми се случуваа во текот на тие 20 години. Како што кажа, убав повод, според мене, за мене, за професионалниот мој живот, најубав повод да бидам гостин на КТВ телевизија и за прв пат ексклузивно, нели, на телевизија да кажам дека сум конечно дел од театарот така како што треба да бидам, нели. Дел од театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе. Мислам, ви имам како мој, затоа што бев и јас дел од оваа куќа еден ден, пред неколку години. И ми е мило што за прв пат тебе го правиме во интервју како професионален актер вработен во театар при Домот на културата Иван Мазов Климе, токму во КТВ телевизија. Во Полнек е реализацијата на промоција на хуманите вредности во Црвениот крст покрај малите проекти за неколку ранливи категории. Следниот чекор е хуманитарната забава. Во понеделник ќе се одржи во Домот на културата Иван Мазов Климе. Почетокот е од 18 часот. Во понеделник со почеток од 18 часот во Домот на културата Иван Мазов Климе, тимот ученици кои се дел од големиот проект на Црвениот крст, промоција на хуманите вредности, ќе одржи голем хуманитарен концерт, музичко шоу, забава и театарска представа. Настанот кој собраните пари од влезниците ќе бидат искористени за неколку целни групи од ранливите категории за кои учениците, микропроектанти, веќе изработуваат проекти за помош на локалната заедница. Јас сум Фросина Димкова, ученик во основното училиште Гоце Делчев Кавадарци. Исто така волонтер на Црвениот крст во општина Кавадарци. Нашиот тим како дел од проектот Црвениот крст во акција, промоција на хумани вредности, работи со децата со посебни потреби. Нашата цел е да му обезбедиме бесплатно летување во Михајлово и затоа ја користиме ова прилика да ги замолиме, охрабриме и да ги охрабриме бизнис секторите за да ни овозможат оваа цел која сакаме да ја реализираме. Членови во нашиот тим се Славица Бошева, Фросина Димкова, Илија Јованов и Весна Темкова. Јас сум Стефанија Тодорова, доаѓам од основното општинско училиште Тоде Хаджитефов во Кавадарци и сум волонтер на Црвен крст во општина Кавадарци. Нашиот тим, како дел од проектот ПХВ од страна на Црвен крст, работи за обезбедувањето со семејство со 4 деца и самохран татко. Со проектните активности целиме обезбедување на хуманитарна помош, на храна, облека и средства за хигиена, со цел да ги обезбедиме овие потреби на семејството. Се надеваме дека со ова ќе ги охрабриме представниците на сите институции да ни помогнат во поставувањето во овие цели. Јас сум Марија Костова, ученик во гимназија Добри Даскалов Кавадарци, сум волонтер на Црвен крст на општина Кавадарци. Нашиот тим, како дел од проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, работи на обезбедување хуманитарна помош на домот за деца без родители во Кавадарци. Со проектните активности целиме обезбедување на хуманитарна помош во вид на домаќински апарати, односно средства за климатизирање на просториите, нови постелни, теписони, масички, перници и приредување на нивниот дом. И користиме оваа прилика да ги замолиме и охрабриме хуманитарните граѓани во постигање на овие цели со купување на карта во износ од 50 денари и присуство на хуманитарната представа во Домот на културата Кавадарци на дата 27 април 2015 година, организирана од страна на нашиот тим. Ова се само дел од
плодните резултати на младите волонтери со имплементацијата на Црвен крст во акција промоција на хуманите вредности ќе се помогне на семејство од село Бегниште, избрано во рамки на рурална средина, 5-члено семејство од ромска националност со живеалиште во село Ваташа ќе биде обезбедено вработување за еден родител од семејство со социјално загрозен статус и ќе биде овозможена естетска корекција на окото на дете од село Марјана кое се соочува со проблеми во видот, а е дел од семејството кое го издржува самохрана мајка. Основците и средношколците од Кавадарци велат дека не се откажуваат. Тврдат дека малите проекти за нив се предизвика помошта што ја обезбедуваат за локалната заедница најголемото признание за она што со задоволство го работат. Средношколците од Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи и Неготино ја покажаа хуманоста на дело. Хуманите проекти кои секоја година се реализираат во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Неготино и во 2015 година продолжуваат со ненамален интензитет. Како носители секогаш се учениците од училиштето кои воедно се и дел од клубот на млади при општинската организација Црвен крст Неготино. Мотив кај средношколците и членовите на клубот на млади при Црвен крст Неготино е желбата за помош на загрозените целни групи на кои што им помагаат на најразличен начин. Во рамки на хуманитарните проекти активности што се одвиваат во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи во Неготино, треба да се истакне дека во текот на оваа учебна година досега во училиштето се реализирани 2 крводарителски акции кои од страна на Републичкиот завод за трансфузиологија и општинската организација Црвен крст Неготино беа оценети како многу успешни со највисока оцена. Првата акција за доброволно дарување на крв се одржа во текот на месец ноември 2014 година, а бројот на дарувани крвни единици изнесуваше 60. Втората акција се одржа во месец април 2015 година, а бројот на дарувани крвни единици изнесуваше 50. Најголем мотив за дарување на крв кај средношколците е желбата да се биде хуман, да се покаже хуманоста на дело и како што самите дарители велат, да се спаси животот на оној кого му е потребна најдрагоцената течност што живот значи. Радува фактот за големиот интерес и мотив кај младите од Неготино за дарување на крв. Со ваквиот начин на размислување и делување секако дека најголема придобивка има општеството во кое живееме, бидејќи се зголемува бројот на хуманисти кои стануваат крводарители и целиот свој живот ќе ја прават најхуманата работа во животот, ќе даруваат крв за да спасат нечиј живот. Како дел од хуманитарните активности во училиштето треба да се истакне и проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, проект кој ја живее својата успешна приказна веќе 16 години и представува алатка за регрутирање на ученици од училиштата кои ќе прават хуманитарни активности за добробит на заедницата, а воедно ќе станат и волонтери во Црвениот крст. Средношколците од Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи и учениците од основните училишта во градот, кои се членови на клубот на млади при општинската организација Црвен крст Неготино, со многу мотивација и енергија успешно ги привржуваат нивните хуманитарни проекти за оваа година. Ѓорѓи Јованов, општинскиот дисеминатор при општинската организација Црвен крст Неготино, информираше дека во тек се 8 проекти и секој од нив вклучува интеркултурна димензија, а целта е долготрајна промена на целната група на која што се однесува проектот. На терен се активни 60 на младенци, македонци, роми и турци од Неготино и околните села кои работат на овие проекти за да им помогнат на оние кои им е неопходна помош. Младите оваа година ги опфатија град Неготино и околните села Криволак, Војшанци, Тимјаник и Тремник. Досега се организираат турнири во фудбал, одбојка, шах и табла. Беа поставувани штандови за донација на средства, акции низ училиштата, презентации, донирање на облека, мебели и прехранбени производи. Инаку за подсетување, минатата година младинците на општинската организација Црвен крст од Неготино го освоија првото место и го добија преодниот пехар во рамките на ЦК ПХВ проектот. Учениците од Општинското основно училиште Страшо Пинџур од Неготино со бројни награди на организираните бројни регионални надпревари во месец април. Во месец април учениците од основното општинско училиште Страшо Пинџур од Неготино зема активно учество на голем број организирани надпревари, поттикнати од надпреварувачкиот дух и силната мотивација за надпреварување, а кои оваа година ги покажаа своите умења и способности од различните области. Најголема афирмација училиштето постигна на Олимпијадата на млади техничари и природници која минатата сабота се одржа во основното училиште Благој Кирков во Велес, на која училиштето Страшо Пинџур се представи со 7 ученици
ученици, од кои двајца се закитија со златен, а еден ученик со бронзен медал. Под менторство на наставникот Зорица Стојанова, ученичката Кристина Димова од 8 одделение во областа применета математика и Ристе Нацев од 6 одделение под менторство на наставник Шеќерина Симоновска во областа екологија се закитија со златни медали. Олимпијадата беше успешна и за ученичката Марија Најдова од 7 одделение, на која и припадна бронзениот медал од областа агротехника, менторирана од наставник Фросина Богева. На овогодинешниот конкурс на Мировниот корпус на Соединетите Американски држави за најдобар есеј на англиски јазик на тема влијанието и значењето на социјалните мрежи на нашите животи, во конкуренција од 139 есеи, ученичката Јованка Панова од 9-то одделение го освои 3-то место. Овој надпревар е поддржан од амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија како Елта Миује. На церемонијата присуствуваше амбасадорот на Соединетите Американски држави во Македонија Джес Бејли, кој им ги додели сертификатите на победниците. Регионалниот надпревар по физика кој беше одржан во Скопје го одбележаа учениците од 9-то одделение Пане Панов, освојувајќи го 2-то место, и ученикот Петар Миладинов кој застана на 3-то место под менторство на наставникот Марика Вучкова. На регионалниот надпревар по англиски јазик за општините Неготино, Кавадарци, Росоман и Демиркапија, ученичката Драгана Ѓорѓиева од 9-то место. Од 9-то одделение под менторство на наставникот Марија Стојкова го освои престижното прво место, а 5-то место му припадна на ученикот Александар Николовски од 5-то одделение, менториран од наставникот Менча Арсова. Своите јазични способности учениците ги докажаа и на регионалниот надпревар по англиски јазик Spelling Bee, а учеството во финалето го обезбедија учениците Стојан Велјковиќ и Ивана Костова од 6-то одделение, Елена Петковска од 5-то одделение и Тамара Николова од 7-то одделение под менторство на наставниците Петар Лазов, Билјана Димова и Марија Стојкова. На надпреварот по француски јазик на регионално ниво Олимпијада 2015 успешно заврши за учениците од 9-то одделение Јованка Панова со освоено прво место и Владанка Тефова освоено второ место. Истите ученички се надпреваруваа и во пишување на писмен состав на француски јазик, на кое го освоија 3-то основно и 6-то место. Ученичките беа под менторство на наставникот Трајанка Апостолова. Бројни надгради припаднаа на учениците од основното училиште Страшо Пинџур Неготино и на регионалниот надпревар од народна техника, освојувајќи дури 3 први места, 7 втори и 3 трети места во разни области, и тоа Благо Јанев, Борис Трајков и Борис Несторов прво место, Зоран Младеновиќ, Јован Џолев, Рената Колева, Благица Пауновиќ, Кристијан Бошев, Теодора Колева и Кирил Јанев второ место, Марија Јанева, Благој Колев и Јордан Донов трето место. Наставниците Фросина Богева, Шеќерина Симоновска, Марика Вучкова, Зорица Стојанова, Магдалена Ристове и Лазар Зафиров и овој пат се пофалија со своите менторски способности. Младите техничари и иноватори од основното училиште Страшо Пинџур од Неготино своите способности ги истакнаа и на регионалниот надпревар во разни области, освојувајќи го првото место ученикот Јован Џолев од 7-то одделение, второ место на учениците Марија Јанева и Кристијан Бошев и Кирил Јанев, додека Зоран Младеновиќ од 7-то одделение го освои 3-то место. На регионалниот надпревар по македонски јазик, на кој училиштето беше домаќин, ученичката Јованка Панова го освои второто место под менторство на наставник Маргита Котева. Горда на овие постигнувања, директорката на училиштето Марина Димова со задоволство им ги честита успесите на учениците и нивните ментори, пружајќи им безрезервна поддршка во понатамошните учества на сите надпревари. Следува временска прогноза. Утре ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди и релативно топло. Минималните температури од 3 до 13 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 15, односно 25 степени. Слично време не очекува и во понеделник. Гледавте вести на КТВ, имајте пријатна вечер со нашата програма.